очакаат повеќе напори и поголемо присуство на протестите. И ова е повик до граѓаните на Македонија да дојдат без разлика на својата партиска, етничка, верска определба, да го поддржат овој, да ја поддржат оваа иницијатива и да не се приклучат. Македонија е модерна граѓанска република. Македонците, албанците, србите, ромите, бошњаците, турците, власите и другите живеат во единствената матична држава на македонскиот народ, кој слично како и други народи од регионот и се уште во 21-виот век е соочен со негирање и дискриминација.